Склонот 2 на кочанската детска градинка да го носи името на 10-годишниот Димитри Ампов, кој пред две години почина на оградата во дворот на институцијата. Таков е предлогот што во јавноста се промовира како граѓанска иницијатива, а за која на повеќе места во градот се појавија излепени плакати. Според образложението на иницијативата, таа е дел од одбележувањето на Светскиот ден на детето и постхумен придонес во сеќавање на еден прерано изгубен млад живот. Дополнителна причина за именувањето на објектот е што Ампов бил и ученик во овој клон на градинката, а тоа му било и последното место за детска игра. Во локалната самоуправа рекоа дека слушнале за иницијативата, иако официјално немале контакт со иницијаторите. Според градоначалникот Димитровски, потребно е таа да се разгледа пред да се донесе конечно решение. Ова иницијатива е добра, меѓутоа имаме ние во Законот за локална самоуправа, имаме една процедура, која процедура мора да се спроведе околу тоа. Значи, како се именува, предлозите идат од сите граѓани, Комисијата за култура на општината заседава, понатаму Советот го потврдува, па е потребна согласност од Министерство за локална самоуправа, малку една подолга процедура и ќе видиме како се одвиваат, ги поканувам иницијаторите да заеднички пробаме да го канализираме тоа и во колку наиде на поддршка од сите институции, немаме воопшто ништо против. Мотото на граѓанската иницијатива е „Еден заминат ангел за безброј спасени детски животи“. Започнува токму на 20 ноември, Денот на детето, кога во светот се потенцираат правата на децата, запишани и во декларацијата што кон крајот на 50-тите години ја имаат усвоено Обединетите нации.